Градоначалници на општини од Косово, Албанија, но и Прешево беа гости на општина Тетово. Домакинот Билјалка Саме вели дека оваа средба има за цел зголемена соработка за промовирање на туризмот меѓу општините од трите држави. Доли се иницијатив амбасадори тош и прес на Косовзот и Минжози, ќе та кеме ня визита тил та кретарве та комунаве та Косово с на Тетово де баш кто стоим прна по градец. Пра кјо ошт ня визит пандо ня протокол та цактуар, ня визит њох је мес кретарве та комунаве, сигуриш на фримен е башпунимит на квадр та предиците ќе ndajm си пуштет локал дhe на квадр та реализимит та проектеве ме интерес та пербашкат. Амбасадорот на Албанија во Косово Кемал Минџози рече дека целта е и општините од Северна Македонија да бидат вклучени во туристичката агенда во која веќе соработуваат другите општини. Косовос дhe Шиприс јан вендосур ташмë ни башпуним шум мир на фушн е туризмит. Кеми кретарин Јаковос ту që kam filluar para disa vitesh bashkëpunimin me komunët e Shqipërisë, jo vetëm me Tiranën, Durrësin, kështu po edhe me këtë rreth që kalojmë këtu, domethënë kemi parasysh po Gradecin, Korçën, dhe ne duam që të përfshijmë në këtë tur turistik edhe Maqedoninë e Veriut, që mos jetë thjesht për një ndalesë, një ditore ose për thjesht për një drekë ose kështu, por të kemi një program të përbashkët туристик. Организаторите изјавија дека добра идеја би била учениците да одат на екскурзија во градовите на Албанија и Косово и подобро да ги запознаат местата.